Штипјани масовно се враќаат на традицијата бања. Дневно се продаваат и по 700 карти. Ова е резултат на надалеку познатиот квалитет на водата во Кежовица, но и на инвестициите кои овде ги реализираше ИСАР во последните неколку години. Кога изреновиравме машкиот дел на бањата, откога изреновиравме собите за престој, откога изреновиравме тушевите, го средивме дворот, комплетно сменивме водата, електриката, поставивме ПВЦ џамови, со самото тоа забележуваме голем прилив на туристи и гости. Подобрените услови овде ги препознаваат и граѓаните, кои доаѓаат многу почесто од порано. Од приемот сме задоволни. Бањата е многу убава, водата е многу убава, смештајот е добар, чисто. Добри се условите, добра е услугата, сѐ е добро. Чисто е, добри се и работниците. Но освен штипјани, во Кежовица доаѓаат и туристи не само од околните градови, туку и од многу држави. Имаме посетеност, значи, од како домашни туристи, така и од странски туристи. Не препознаа на туристичката карта, значи, луѓе конкретно од земји кои што не беа кај нас, конкретно од Ирска имаме луѓе, луѓе од Далечниот исток, од Јужна Кореја дојдоа. За нивниот број да биде уште поголем, ИСАР бањата ја стави на листата на приоритети за оваа година. Имено претпријатието планира нова голема инвестиција во сместувачкиот дел. Подигање на уште еден спрат на постоечките капацитети кои што ги има овде бањата. Тоа ќе бидат модерни соби, модерни апартмани со посебно ВЦ, со посебни услови внатре во самите соби, со ПВЦ прозори, со ламинатен под, опремени како што доликуваат во модерните современи хотели. Најголем дел од парите инвестирани овде се обезбедени од сопствениот и буџетот на општината, а дел се европски пари од прекуграничните проекти.